За сега нема информација кој дозволил да се одржи верски обред во холот на Обштинското основно училиште Крсте Петков Мисирко во Радовиш. Јавноста со остри критики откако се појави снимка од тифтарска вечера со верско пеење во училишниот простор. На видеото се гледат седнати ученици по возрастни лица во училишни купи, која слушаат молитвата од оджата, искачена неколку скалила погоре, подготвени за ифтарската вечера. Директорката Олгица Стојанова денеска не беше достапна да објасни кога се случувал верскиот обред во незиното училиште и кој дозволил. Од Министерството за образование и просветниот инспекторат информираа дека била испратена инспекција и по утврдување на фактичката состојба ќе излегле со официјален став. Од општината тврдат дека нив никој не ги информирал. Градоначалникот Конзулов беше изненаден од видеото. Со оглед дека не бев информиран и запознаен со настанот од општинските служби, побарав целосна и комплетна информација за случувањето во основното училиште Крсте Петков Мисирков. Низиви градоначалникот на општината Герасим Конзулов, радовишени пак беа изненадени и шокирани, побараа верските обреди да се прават надвор од училиштата. Поддржувам, не сум против никоја вера, ама баш во школото, това е за образование, не е таму да се одржуваат верски, това е исто како попо да иде да пее у школото. Шо има попо да пее у школото? Нека си пее у црквата. На тај начин не, верски обреди не. А може на некој друг начин да се изучува некој час, за да се знае секој у која вера припаѓа, без обзир на етникуму. По моје, јас мислам, не би требало да се одржува, оти има си објекти дека да се посетуват, каде да одат. Законската регулатива забранува секако вид верско организирање и действување во училишта. Неофицијално, верскиот обред се случувал синоќа после 19 часот, иако пред неколку дена во Радовиш се организирала ифтарска вечера на која присуствувале возрастни припадници од муслиманската вероисповед.